Во оваа презентација, наративно и преку визуелен распоред, дадени се упатства и правила за играње на социјалната друштвена игра „Не лути се, човече“. Оваа игра од структуриран тип, покрај тоа што е одличен предлог како една активност за реализација во слободно време, исто така преку неа детето се поттикнува на совладување на комуникациски вештини, следење на визуелен распоред составен од повеќе чекори, како и вештини за чекање на својот ред и почитување на правила. Во оваа игра дополнително може да се користат картички кои визуелно го објаснуваат чекањето на ред. Оваа игра е наменета за деца и младенци со аутистичен спектар на нарушувања, кои веќе умеат да следат визуелен распоред и кои работат со визуелна поддршка. Визуелниот распоред и упатства за оваа игра може бесплатно да ја превземете преку страницата на Македонското научно здружение за аутизам, а истиот да го модифицирате согласно потребите. Забавувајте се и истовремено поттикнувајте ги социјалните и комуникациски вештини кај детето.